Министерството за култура ќе го откупи преостанатиот дел од спомен куќата на Васил Главинов. Ова вчера го најави министерката за култура Елизабета Канчевска-Милеска при посетата на куќата музеј по повод 145 години од раѓањето и 85 години од смртта на Главинов. Министерството за култура секоја година откупува по неколку куќи кои се регистрирани како споменици на културата ширум земјава, изјави министерката Елизабета Канчевска-Милеска. Целта ни е сите оние куќи кои што се автентични, кои што се споменици на културата, да се откупат и да се стават во една функција на што поголема, морам да кажам, и туристичка посетеност и од нашите граѓани во нашата држава, бидејќи сето тоа е наша историја, наш идентитет, така да како еден значаен приоритет во наредниот период токму ќе биде овој начин, значи, на што поголема промоција. Еве, знаете дека оваа година и откупивме куќа и во Штип, која што е исто така споменик на културата. Оваа година исто во Велес ќе биде откупена куќата, така. По завршувањето на потребната реконструкција и уредување на просторот, Министерството за култура ќе ја отстапи куќата на Васил Главинов на општина Велес. Градоначалникот Славчо Чадиев вели дека со добивањето на преостанатиот дел од куќата на Васил Главинов би се завршил целокупниот комплекс на куќата музеј. Воедно напомена дека во иднина учениците би требало почесто да ги посетуваат спомен куќите на велешките значајни дејци. Ќе го завршиме комплексот што го имаме на преземање целокупно на сите објекти што се во непосредна близина и заедно со директорите на училиштата, менаџерски тимови, меѓутоа и во соработка со Министерството за образование и Министерството за култура, во идниот период планираме да учениците помасовно ги посетуваат сите значајни сегменти што се во општина Велес. Значи, говориме од почнувањето од Костурницата, куќата на Рацин, Васил Главинов ќе ја реставрираме, ќе доправиме она што треба да се направи како општина со помош и на Министерството и со лични средства, ќе обезбедиме и видеонадзор секако како што треба, меѓутоа ќе обезбедиме и континуирано да има содржини. Средствата за откупот на преостанатиот дел од куќата на Васил Главинов се обезбедени од буџетот на Министерството за култура за 2014 година. Министерката најави обновување на фасадите на неколку куќи во Велес, на улицата Јован Наумов Алабакот.